Се прават последните подготовки и списоци на повредените во пожарот во Кочани, кои што во октомври во две групи ќе заминат на одмор и рекреација во Златибор. Активноста е во организација на Црвениот крст на Македонија, Општина Чаетина, Република Србија и Туристичката организација Златибор. Иницијатор на хуманата мисија, како што објавивме претходно, е кумановецот Маријан Стошевски. Она што можам да кажам дека преговорите помеѓу Туристичка организација Златибор и Црвен крст на Република Македонија веќе се во завршна фаза. Постои интензивна комуникација околу начинот на патувањето на нашите повредени млади луѓе од Кочани и се очекува во наредните денови сите тие работи да се официјализираат, иако се знае дефинитивно дека првата група заминува на 18 октомври, а втората група мислам дека на 26 или на 27 октомври ќе замине на Златибор на опоравок. Првата група ќе сочинува 30 младенци, втората група исто 30, значи вкупно 60 млади луѓе ќе заминат на свеж воздух, на опоравок, идеално време, односно тајмингот е октомври, баш убаво есенско време и мислам дека сѐ ќе помине во најдобар ред, дека овие наши млади луѓе ќе се вратат уште поздрави, се надевам повесели и поубаво расположени после сите оние ужасни моменти што ги доживеа во Кочани. Во оваа прилика уште еднаш сакам да искажам голема благодарност пред сѐ на првиот човек на општина Чаетина, господинот Милан Стаматовиќ, кој покажа голема доблест, голема широчина во своето размислување и со еден збор ги прифати сите овие мои аргументи, дека на овие луѓе, млади луѓе им е потребно да заминат на Златибор и во оваа прилика уште еднаш бескрајна благодарност кон него. Списокот на млади луѓе кои треба да заминат од Кочани, тоа ќе го направи Црвен крст на Република Македонија, во соработка со Црвен крст на Кочани, мислам, и дефинитивниот список ќе се утврди наредниве денови на првата група од 30 повредени, а подоцна и на втората група 30 луѓе кои треба да заминат на Златибор.